Psalm 64. Прославување на Бога. Тебе, Боже, ти припаѓа похвалата на Сион и Тебе ќе ти се исполни заветот во Ерусалим. Услишија молитвата моја, кон Тебе ќе прибегне секој човек. Од зборовите на беззакониците, кои надвладуваат над нас и од нашите гревови очистине. Блажен е оној кого Ти си го избрал и примил, он ќе живее во Твоите дворови, ќе се исполни со добрини од Твојот дом. А Твојот дом е свет и чудесен е во праведноста. Чујне, Боже, Спасителе наш, надеж на сите земни краишта и на оние што се далеку преку морето. Ти, кој горите си ги поставил со силата своја и со моќ си се препашал, Ти, кој ја раздвижуваш морската длабочина и шумот што го прават брановите. Ке поштукнат народите и ке се уплашат сите оние што живеат во краиштата од чудесата Твој. Ке создадеш радост каде што утрото се раѓа и вечерта заоѓа. Ти ја посетуваш земјата, ја напојуваш, ја збогатуваш. Потокот Божи е полн со вода, си им приготвил храна, бидејќи така си ја устроил. Ги напојуваш браздите незини и ги умножуваш житата незини и со дождовни капки ја благословуваш да раѓа плодови. Ја овенчуваш годината со Твојата добрина и полињата Твој полни се со згоен добиток. Се појавуваат пасишта по пустињите и речињата се исполнуваат со радост, трлата се умножуваат со стада, а долините се китат со плодови, воскликнуваат и пеат. Псалм 65. Благодарствена песма на народот Божи за духовните дарови. Воскликни му на Бога земја цела, воспејте го името Негово, воздайте му слава и похвала, кажете му на Бога колку се страшни делата Твој, поради големината на силата Твоја ке ти се покоруваат непријателите Твој. Целата земја нека ти се поклони и да ти пее, да му пее на Твоето име Севишни. Дојдете и видете ги делата Божие, колку е страшен во одлугите свој за синовите човечки. Он го претвори морето во суво, преку река минува со ногата, таму се зарадувавме поради него. Со својата моќ он владее вечно, неговите очи гледаат на народите, за да не се кренат бунтовниците. Благословувајте го народи нашиот Бог и искажете му похвала гласно. Он и даде живот на душата моја и не дозволи да потклекнат нозете мој. Ти не испита, Боже, со оган не очисти, како што среброто со оган се пречистува. Ти не воведе примака, нанесе маки на нашите племиња. Допушти луѓето да ни се качат на глава, минавме низ оган и вода, но не изведе да здивнеме. Ке влезам во Твојот дом со сепаленица, ке ти ги исполнам моите завети, што ги изговорија устните мои и ги кажа устната моја кога бев во неволја. Мрсни сепаленици ке ти принесам Тебе со кадило од овни, ке ти принесам Тебе и волови и кози. Дојдете и чујте вие сите кои се боите од Бога и ќе ви раскажам се што направи Он за душата моја. Повикав кон Него со устата моја и го возвеличив со јазикот свој. Да мислев беззаконие во срцето мое, Господ немаше да ме услиши. Затоа ме услиши Господ, го чу гласот на молењето мое. Нека е благословен Бог, кој не ја отфрли молитвата моја и не ме остави без милоста своја. Псалм 66. Благодарност кон Бога за благословот излиен врз сите народи. Боже, биди милостив кон нас и благословине, осветлине со лицето Своје и помилујне, за да го познаат на земјата патот Твој и меѓу сите народи спасението од Тебе. Да Те прославуваат народите, Боже, сите народи да Те прославуваат, племињата нека се развеселат и да се радуваат, зашто праведно ќе им судиш на народите и племиња ќе упатиш на земјата. Народите нека Те прославуваат, Боже, сите народи нека Те слават, земјата го даде својот плод, благословине, Боже, Боже наш. Да не благослови Бог и сите земни краишта нека се бојат од Него. Псалм 67. Благодарност кон Бога за победата. Нека се крене Бог и да се распрснат непријателите Негови, да бегаат од лицето Негово оние што го мразат. Како што димот исчезнува, така да исчезнат. Како што восокот се топи од оган,
така да загинат грешниците од лицето Божјо. А праведниците да се развеселат, да се зарадуваат пред Бога и ќе го прославуваат во радоста. Пејте му на Бога, пејте му на Неговото име. Направете му пат на оној кој се движи по небото, името му е Господ, и радувајте се пред Него, ке се смутат од Неговото лице. Татко на сираците и судија на вдовиците, Он е Бог во своето свето место. Бог им дава домови на осамените, ги ослободува од окови затворениците, а непокорните остануваат да живеат во пеколна пустиња. Боже, кога Ти излегуваше пред Твојот народ, кога одеше по пустињата, земјата се тресеше и небесата даваа дожд од лицето Божјо и Синај од лицето на Бога Израелев. Изобилен дожд изли Ти, Боже, врз Твоето наследство, и кога тоа изнемоштуваше од труд, Ти го подкрепуваше. Стадата Твои живеат на неа, во својата добрина, Боже, Ти си ја спремил за сиромасите. Господ ќе им даде збор на гласниците со голема сила. Царот на војските е омилен и во убавината на својот дом дели плен. Ако заспиете во пределите ваши, ќе станете како гулаби со сребрени крилја, со перија од чисто злато. Кога небесниот цар ги разбираше царевите, снег паѓаше на Селмон. Гората Божја е гора богата, гора цврста богата, зашто вие, гори високи, завидливо ја гледате гората на која Бог благослови да живее. Господ и ќе живее таму до крајот. Божите коли се безброј на илјади. Меѓу нив е Господ на Синај во светилиштето. Ти се возвиси високо плен, прими дарови за луѓето, така и од непокорните да можат да живеат таму. Нека е благословен Бог од ден во ден, ќе го помогне нашето спасение. Нашиот Бог е Бог кој спасува, во власта на Господа е вратата на смртта, но Бог ќе им ги скрши главите на непријателите свој и косестото теме на оние што остануваат во своите гревови. Господ рече, од Васан ќе ги вратам, ќе ги извлечам од морските длабочини, за да ти се натопи ногата твоја во крвта на непријателите и јазикот на твоите кучиња. Го видов Твоето величествено доаѓање, Боже, доаѓањето на мојот Бог и цар во светилиштето. Напред одеа кнезовите, близу до пеачите, а во средината девици со тимпани. Во собранијата благословувајте го Бога, Господа, вие што сте од семето Израилево. Таму беше Вењамин најмладиот, кнезовите јудини, нивни владетели, кнезовите Завулонови, кнезовите Нефталимови. Заповедај, Боже, со силата Твоја, зацврсти го, Боже, тоа што ни го направи нам. Од Твојот храм во Ерусалим, царевите ќе Ти принесуваат жртви. Скроти ги зверовите во мочуриштата, воловите со телињата на народите, да не бидат искучени од искушувањето со сребро, растури ги народите кои сакаат војна. Ке дојдат молитвеници од Египет, Етиопија порано ќе ја подеде раката кон Бога. Цареви земни, пејте му на Бога, воспејте му на Бога, на Господа, кој се возвисил на небо, на небесата на исток. И ете, он на гласот свој ќе му даде сила. Подајте му слава на Бога, над Израелот е неговото велелепие, а силата негова на облаците. Чудесен си Ти, Боже, во светоста своја, Бог Израелев. Он ќе му даде сила и крепост на својот народ. Нека е благословен Бог. Псалм 68. Слугата Господов е во голема неволја. Спаси ме, Боже, зашто водите стигнаа до душата моја, потонав во длабока тиња, каде што нема дно. Влегов во морска длабочина и бура ме потопи. Изнемоштев од викање. Засипна грлото мое, попуштија очите мои, надевајќи се на мојот Бог. Оние што ме мразат без вина се намножија повеќе од косата на главата моја. Непријателите мои кои ме гонат неправедно се засилија. Она што не сум го зел, тогаш го давав. Боже, Ти го знаеш моето безумие и гревовите мои не се сокриени од Тебе.
Да не се посрамат поради мене сите оние што се надеваат на Тебе, Господи Боже на силите. Да не се посрамат поради мене оние кои Те бараат, Боже Израелев, зашто заради Тебе поднесувам исмејување и срам го обзеде лицето мое. Туѓ станав за браќата своји и чуден за синовите на мајката моја. Бидејќи ревноста за Твојот дом ме јаде и подбивите на оние што Те хулат паѓаат врз мене. И постам со душата своја, но и тоа ми го земаат за зло. Место облека облекувам вреќа и со тоа им станав за приказ. Против мене зборуваат оние што седат пред портите и пијаниците пеат за мене. Јас пак молитвата моја ја упатувам кон Тебе, Господи, благопријатно е времето. Боже, со големата своја милост услиши ме заради вистината на спасението од Тебе. Извади ме од калта за да не потонам, да се избавам од оние кои ме мразат, а и од длабоките води, за да не ме потопи водниот вртеж и длабината да не ме проголта, да не ја затвори над мене бездната својата уста. Услиши ме, Господи, зашто блага е Твојата милост, поради големата Твоја милосрдност погледни ме. Не одвраќај го лицето свое од чедото Твое, зашто сум нажален, услиши ме брзо. Наклони се кон душата моја и избавија, поради моите непријатели спаси ме, зашто Ти го знаеш мојот подбив, мојот срам и моето засрамување. Пред Тебе се сите што ме оскрбуваат. Подбив и срам дочека мојата душа, очекувајќи некого во сострадание, но го немаше, и да ме утеши некој, но не го најдов. И ми дадоа жолчка да каснам, и кога зажеднев, со оцет ме напоија. Трпезата нивна нека им биде примка, гоштевањето стапица. Да ми се помрачат очите, та да не гледам, и бедрата нивни ослабеки за секогаш. Изли го врз нив гневот свој, и јароста на Твојот гнев нека ги обземе. Домовите да им ги запустиш и во шаторите нивни да не остане никој жив, зашто оној кого Ти го порази, тие го гонат, и со тоа ги умножија болките од раните мои. Притури беззаконие врз беззаконието нивно, за да не влезат во Твојата правда. Нека бидат избришани од книгата на животот и да не бидат запишани меѓу праведните. Јас пак сум беден и страдам, нека дојде од Тебе, Боже, спасението за мене. Ке го славам името на мојот Бог со песна, ке го возвеличувам во славословијата. И тоа ќе му биде поугодно на Господа, отколку теле или јунец со рогови и со копита. Нека го видат тоа оние што страдаат и нека се зарадуваат. Побарајте го Бога за да ви оживи душата ваша, зашто Господ ги услишува сиромасите и не ги презира затворениците свој. Нека го пофалат небесата и земјата, морето и се што живее во него. Зашто Бог ќе го спаси Сион, ќе се изградат градовите во Јудеја и тамо ќе ги наследат. И потомството на слугите Твои ќе се весели во него. Псалм 69. Молитва за помош против непријатели. Боже, дојди ми на помош, побрзај, Господи, да ми помогнеш. Нека поцрвенат и нека се засрамат оние што ја бараат душата моја, нека се уплашат и застрамат оние кои ми пожелуваат зло. Нека отстапат и нека се посрамат оние што ми викаат така, така, нека се зарадуваат и развеселат со Тебе сите кои те бараат, и кои те сакаат Тебе, Боже, и кои сакаат спасение од Тебе, и нека велат да се возвеличува Господ. Јас пак сум беден и сиромав, помогни ми, Боже, Ти си, Господи, помошник мој, избавител мој, не се забавај.